Шумските појаси во Источна Македонија, насадени со бор, продолжуваат мака да мачат со штетникот боров четник. На околу 800 хектари под борови насади, со кои се пошумени голините во Кочани и во високите региони на Суговските планини, им се заканува целосно уништување од болеста боров четник. Најдраматична е состојбата со боровите насадени во местноста Војновица на Осоговските планини, каде што евидентни се енормните сушења на боровите стебла. Па има и овај проект нуди неколку акции пред се за менаџирање во еден погорен дел кај Берово и Пехчево, но се разбира Македонски шуми мора да го исто да го променат и начинот на делување. Денеска има современи технологии, современи методи, се користат информации од сателитските снимки за планирање и менаџирање на како се третираат шумите. Ние сме спремни како Министерство тоа да го понудиме и верувам дека јавното претпријатие Македонски шуми ќе го прифати тоа. Она што е предизвик за Македонски шуми е новиот тип на менаџирање на шумите, тоа сето тоа да оди плански, да оди и да се негова традиционалниот начин на сечење на шуми, бидејќи има и приватни имоти овде во источно-планскиот регион, но ние тоа сето тоа мора да го направиме во едно менеджмент план кој што е наша обврска заедничка со јавното претпријатие Македонски шуми. Овој проблем со боровиот четник кај боровата шума е повеќе годишен. Владата на Република Македонија заедно со Министерството за животна средина и просторно планирање и Министерството за шумарство и водостопанство стратешки планира како да го реши проблемот, но неопходно авионско прскање. Заштитеното подрачје значи дека некој ќе направи валоризација, некој тоа значи дека ќе се направи зонирање и ќе се дефинираат согласно законот за заштита на природата и зоните. Дали ќе биде тоа строга заштита, дали ќе тоа ќе биде активно управување или ќе биде одржливо користење согласно законот, тоа ќе се дефинира и тоа е наша задача потоа врз база на барањата на грчелниците да го направиме. Од кога ќе се дефинираат работите, тогаш ќе може да делуваме. Она што е јасно дека во на пример во зоната за строга заштита не ќе може да се издаваат веќе концесии. Инаку боровиот четник прави проблеми на боровите шуми во цела Македонија, него го има посебно кај оние шуми кои се пошумувани. Механичкото чистење за искоренување на боровиот четник дава резултати, но скромни и тоа се одвива многу тешко. Па затоа неопходно за решавање на овој проблем е авионското третирање. Секако одговорот доаѓа од владата и од министерствата надлежни за овој проблем.